Источниот Плански регион го опфаќа најголемиот дел од Брегалничкиот слив, кој обединува 15 општини со над 200.000 жители. Брегалница е втора по големина река во Македонија. Извира под врвот Ченгино Кале на Малешевските планини, а незиниот слив опфаќа различни предели, од планински до рамничарски, урбани, рурални и степски, што е една од главните карактеристики на регионот. Поради разновидната географија, геологија, почва, хидрографија и микроклима, во Брегалничкиот слив живеат голем број на животински и растителни видови, благодарение на што се смета за еден од најинтересните региони во смисла на природните вредности. Населението од овој регион главно се занимава со земјоделство. Една петтина од вкупното земјоделско земјиште во Република Македонија се наоѓа во ова подрачје. Програмата за зачувување на природата во Македонија, финансирана од Швајцарската агенција за развој и соработка, а координирана од Helvetia Swiss Intercooperation и Фармахем, поддржува активности за зачувување на природата кои не го исклучуваат искористувањето на ресурсите, туку напротив, ги обединуваат двата аспекти во еден одржлив пристап што ќе поттикне одржлив локален економски развој. The Nature Conservation Program is working on three levels, on national, on regional and local level. This is deliberately because the program wants to address conservation problems and challenges on these three levels. Програмата е дел од стратегијата на амбасадата на Швајцарија во Македонија, која опфаќа уште две активности со фокус на природата. Проектот за управување со речниот слив на Брегалница и проектот Едукација за зачувување на природата. Referring to the regional level, the Bregalnica region, our program cooperates with the WaterCHED program, also financed by the Swiss Confederation. So there's a lot of synergy between two programs to achieve goals and results which are linked to nature conservation and especially also sustainable management of natural resources. Оваа година меѓународниот ден за зачувување на биолошката разновидност на национално ниво беше организиран во соработка меѓу програмата за зачувување на природата во Македонија и другите два проекти, како и Програмата за животна средина на Обединетите нации и Министерството за животна средина и просторно планирање. Ваквиот системски пристап, кој подразбира и размена на информации, активни обуки и сликовито учење, со примена на најдобрите практики, ги прави сите учесници творци на посекуваниот исход. На ваков начин се градат и локалните капацитети, особено на Центарот за развој на Источниот Плански регион. Искуството и зајакнувањето на капацитетите ќе му помогнат на Центарот по завршувањето на програмата да продолжи самостојно да ги координира сите активности во регионот кои се однесуваат на зачувување на природата и одржливиот развој. Програмата за зачувување на природата во Македонија се фокусира на зачувување на биолошката разновидност во Брегалничкиот слив и го одразува сеофатниот пристап на стратегијата на Швајцарската амбасада, поттикната од тоа што засега овој регион ја губи биолошката разновидност поради низа економски, социолошки и еколошки фактори. Програмата има за цел да се надмине овој проблем, но истовремено да се овозможи локален економски развој и одржливо користење на природните ресурси. Програмата има образовна компонента, од која ќе произлезе нацрт наставна програма на Шумарскиот факултет, со цел да се обезбеди поголема застапеност на биолошката разновидност во едукативниот процес. Во рамките на програмата, Шумарскиот факултет од Скопје има подпишано меморандум за соработка со Факултетот за земјоделски, шумарски и науки за храна од Берн. Оваа соработка опфаќа размена на студенти и професори, преку што се пренесуваат знаења и искуства од областта на шумарството. Бидејќи програмата действува сеопфатно, таа поддржува низа активности што ќе помогнат при изработка на еколошки подкрепени стратегии и плански документи. Така, најнапред се спроведе анализа на еколошките недостатоци, со која ќе се пополнат празнините во познавањето на биолошката разновидност, врз основа на што ќе се изработи карта за еколошката сензитивност. За таа цел е составен истражувачки тим од 15 експерти, главно биолози, но и стручњаци од областта на агрономијата и шумарството. Овој слив е едно огромно подрачје, 4300 км квадратни, што е отприлика една шестина од
целата територија на Република Македонија, па заради тоа има и голема разновидност на хабитати, почнувајќи од планинските региони каде што се среќаваат широколисни букови, дабови шуми, што е во контраст со долниот дел по течението на Брегалница, особено долна Брегалница, каде што се развиваат хабитати кои се под влијание на сува субмедитеранска клима и таму има сосема различни видови растенија и животни, можеме слободно да речеме дури невообичаени за целата територија на Македонија. Сите овие сознанија и активности ќе овозможат да се види кои животински и растителни видови се засегнати и на кој начин. Податоците што ќе произлезат ќе овозможат ново вреднување на целиот систем. Исходот од тоа се предвидува да биде прогласување на нови заштитени подрачја и биокоридори во еколошки заштитената мрежа, со кои ќе се одржат врските помеѓу заштитените подрачја, без притоа да се оневозможи стопански развој на регионот. Анализата на еколошките недостатоци и образовната компонента на програмата меѓусебно се надополнуваат. Во текот на летниот период, на планината Плачковица беше организирана двонеделна истражувачка акција во која учествуваат 30 студенти. Живописниот предел, раскошната природа, исклучително богатата биолошка разновидност и идиличниот мир се здрава основа за руралниот туризам, што пак може да овозможи понатамошен развој на регионот. Една од компонентите на програмата се однесува токму на развојот на туризмот. Она што овој проект има за задача да го направи е да изработи на почеток студија за испитување на потенцијалите за развој на туризмот во Источно-Јадрански регион, а понатаму врз она што како факт ќе биде изанализирано во студијата, да се извлечат одредени препораки и да се преточат во одредени развојни правци и решенија кои треба да бидат вградени во стратегијата, која треба да го обмисли на стратешки начин развојот на туризмот во целокупниот регион. Ваквиот сеопфатен и фокусиран пристап ќе произведе видливи и опипливи резултати во Источниот Плански регион. Тој почива врз успешното швајцарско искуство и на добрите практики приспособени кон локалните потреби. An important message for me is that nature conservation is not protecting and sealing off natural resources from use. It is an approach that brings use and conservation or protection together. Со ваквата вклученост на сите слоеви, на национално, регионално и локално ниво, се градат домашните капацитети. Се вложува во образование и се обезбедува основа за долгорочна примена на добрите практики. Источниот Плански регион ќе служи како пример за останатите региони.